Точно пред половина век Land Rover започна да создава една легенда. Британската компанија три години пред тоа увиде прилика за лансирање на модел каков светот не можеше ни да замисли. Прототипите беа направени на основа на постоечкиот Land Rover, од кој ги наследија неприкосновените возни својства. Но сѐ друго требаше да биде поинаку, со цел да се промени сфаќањето за теренците како работни машини. Го доби името Range Rover и го трасираше патот на луксузот во овој тип возила. Иницијално беше на располагање со само две врати и 3,5-литарски алуминиумски V8 мотор со 130 коњски сили. Имаше класична шасија, постојан погон на сите тркала и четиристепен мануелен менувач без редуктор. И на асфалт се однесуваше одлично, што заедно со надмениот дизајн го направи икона на британското благородништво. Тоа беше доволно и покрај високата цена успехот да му биде загарантиран. После 11 години се појави верзијата со четири врати, а во 1982 доби и автоматски менувач. Серијата технички иновации ја продолжи дизел изведбата со 112 коњски сили, која, верувале или не, тогаш беше најбрзиот дизел теренец во светот. Првата генерација на Range Rover остана во производството цели 26 години и од неа беа направени 317 615 примероци.